Наместо да го чува, заштитува и домаќински менаџира. Горан Трајков, директорот на Центарот за култура Ацо Шопов во Штип, самоволно го уништува инвентарот. Ова е образложението на штипскиот градоначалник Иван Јорданов за денес поднесената кривична пријава против Трајков. Директорот и покрај сите укажувања и апели донел одлука за уништување на инвентарот во најголемата установа за култура, Центар за култура Ацо Шопов, во салата од оваа институција, со цел организирање на концерти, концерти кои што не соодветствуваат со намената на оваа институција, односно и со самата сала во која што ќе се одржуваат. Со ова, од салата која е храм на културата, Трајков од неа прави кафеана и непристојно место, вели Јорданов. При тоа, точејќи, овозможувајќи во оваа сала да се точи алкохол и да се уништува инвентарот кој што служи за одржување на единствениот фестивал на забавна мелодија Макфест. Јорданов објасни дека поднесената пријава до надлежните институции е од следните причини. Оваа пријава ја поднесуваме до надлежните институции да проверат и да утврдат доколку има одговорност од страна на директорот на оваа институција, затоа што и покрај апелите и одговорноста која што ја побаравме од Министерството за култура, не добивме одговор, ниту пак Министерството за култура проба да го спречи овој обид на директорот, кој што, грубо прекршувајќи и надминувајќи ги надлежностите, создал некултура во институцијата во која што треба да се промовира и да се штити македонската култура. Коментар за поднесената пријава и ставот на градоначалникот Јорданов кон овој случај баравме и од директорот Трајков, но тој за нас не беше достапен во неколку телефонски обиди, но и преку СМС комуникација.